Едно лице убиено, а тројца полицајци се ранети во напад кој австралиските власти го квалификуваа како терористички. Најпрво се слушнала експлозија во населба во Мелбурн, а кога пристигнале безбедносните сили, пронашле едно мртво тело, додека напајачот држал една жена како заложник. По престрелката тој бил убиен, а жената била ослободена без да биде повредена. Напајачот е идентификуван како 29-годишниот австралиец со потекло од Сомалија, Јакуб Кајре, кој бил познат на полицијата за предходни криминални дела. Во 2009 година тој бил ослободен од обвиненијата дека планирал да изврши напад на касарна во Сиднеј, но потоа бил осуден за други злосторства. Неодамна бил условно ослободен од затвор, а премиерот Малколм Трнбул јавно запраша по кој основ бил пуштен познат насилник со криминално досие и джихадистички врски во минатото. Овој терористички напад извршен од познат криминалец кој неодамна беше условно ослободен е шокирачко и кукавичко злосторство. Ова е терористички напад кој ја нагласува потребата постојано да бидеме предпазливи, никогаш да не бидеме обесхрабрени и секогаш да пружаме отпор на исламистичкиот тероризам. Додека трајала заложничката драма, Кајре се јавил во еден медиум и изјавил дека неговите дела се во името на исламска држава. Оваа екстремистичка организација ја презема одговорноста за нападот и преку своите интернет канали, но властите соопштија дека не пронашле докази за непосредна координираност. Безбедносните служби истражуваат и дали било испланирано да се намамат полицајците или тоа се случило адхок. Познато е дека девојката која била земена за заложник, Кајре договорил преку агенција за придружба. Премиерот Трнбул соопшти дека нивото на опасност од тероризам останува наверојатно.